што се поставуваат во овој момент. Изјавите на градоначалничката на град Скопје Арсовска дека добивала закани од лидерот на ВМРО ДПМН Христијан Мисковски се резултат на средбите кои Арсовска ги имала со Ковачевски во влада за да ја дефокусираат јавноста, обвинија денеска од ВМРО ДПМН. Од партиското седиште со прашање на адреса на Арсовска, ако имало нешто такво, зошто не го пријавила случајот во соодветни институции, но и бараат самата да направи контрола за нејзината работоспособност. Таа изјава веројатно е производ на тајните средби на Ковачевски и на Арсовска во владата на Република Македонија. Доколку имало такво нешто, таа требало веднаш истото да го пријави кај надлежните институции. Ценам дека во овој момент треба да се провери деловната способност и дури да побара и стручна помош доколку цени, затоа што мислам дека такви, да се зборува за такви работи кои што никош не се случило, мислам дека се граничат со некои други состојби. Арсовска неколкупати демантираше дека имала средби со премиерот Ковачевски во владата, а на прозивките од ВМРО ДПМН е да си ја провери својата деловна способност за работа, како и прашањето кој го наметнаа некои медиуми дали Арсовска планира да си поднесе уставка од функцијата. Денеска на прашање на ТВ24 од нејзиниот кабинет само кратко одговорија. Таа теза е еднакво несериозна како што е несериозен и памфлетот на кој се повикуваат. Не коментираме изјави на насилници. На оваа тема, денеска се произнесе и премиерот Ковачевски, кој пак вели дека вчерашната изјава на Арсовска само е доказ за тоа како функционира ВМРО ДПМН. Ние сме сведоци на уште една потврда за тоа како функционира градот Скопје после се она што го слушнавме вчера во медиумите, како градоначалникот избран од редовите на ВМРО ДПМН и председателот на ВМРО ДПМН комуницираат помеѓу себе. Тој е начин на комуникација и таков начин на однос само покажува зошто 11 години државата ни беше заглавена. Арсовска вчера во гостување на Канал 5 тврдеше дека добивала директни закани од лидерот на ВМРО ДПМН Мицковски со содржина. Од првиот момент кога ќе станам премиер ќе те влечеме по улици и ќе го бришеме подот со тебе. Таа и претходно во неколку наврати вели дека добивала такви закани, но вчера првпат конкретно проговори за содржината.